Размена на искуства меѓу пчеларите во Македонија и Србија, како и пренесување знаења од искусни пчелари, е целта на предавањето кое што пчеларските здруженија од Кочани го организираа во салата на Мултикултурниот центар. Еминентниот и познат искусен пчелар од Србија, професорот Слободан Јефтиќ, пред присутните пчелари зборуваше за тоа како да се победи проблемот кој што е актуелен последните години, а тоа е угинувањето на пчелите, како и за подготовка на пчелите за зимниот период и заштита од болестите кои што се јавуваат. Освен за тоа, Јефтиќ зборуваше и апелираше да може финансиски да им се помогне на пчеларите со поголеми субвенции. Треба да се апелуе и на чак Треба да се апелира и до властите да помогнат во пчеларството, бидејќи овде во Македонија има добри услови за производство на квалитетен мед. Македонскиот мед е моментално најквалитетен мед на Балканот воопшто. Ова го велам бидејќи работам како оценувач на квалитет на мед и одговорно тврдам дека овој мед е високо квалитетен. Значи е потребно само да им се потпомогне на пчеларите, и тоа не само со субвенции по кошница, туку и стимулативно да се делува во купување опрема и да се враќаат парите за оние кои ќе купат опрема, за да може да се стимулираат да има млади пчелари кои ќе пчеларат, а не да се губи времето во незначајни работи. Јефтиќ рече дека здруженијата во Србија им помагаат на лицата кои сакаат да почнат со пчеларење, со тоа што им даваат на поклон од три до пет кошници за пчели за почеток, и тој подоцна, ако го сака пчеларењето, продолжува со зголемување на бројот на кошници. Освен тоа, делуваат и едукативно и држат предавања за почетници во пчеларењето, додаде Јефтиќ. Во текот на целото предавање, присутните пчелари поставуваа прашања на професорот за сѐ што ги интересира во врска со пчеларењето.